И како што веќе најавив на самиот почеток на емисијата, денеска ќе зборуваме и за семинарот за финансии кој што се одржа синоќа. А затоа денеска мој гостин е господинот Имре Tot, претседател на Асоциацијата Вајс Централна Европа. Добре дојдовте. Добар ден. И преведувачот, значи, кој ќе го преведува нашиот разговор, господинот Томислав Аџовски. Добре дојде. Добре најдов. Така, како што кажа, значи, вчера се одржа семинар за мали и за средни предпријатија. Може ли да им објасниме на гледачите за што поточно стануваше збор? Yesterday you held a seminar for small enterprises. Can you explain to our viewers what was that about? Yes, so the seminar, it was part of my work. Да, можам. Семинарот е дел од мојата работа. We are helping to small, medium and big companies to survive the crisis financial-wise. Им помагаме на малите, средните и големи предпријатија да им помогнеме да се справат со криза со финансиите. I'm personally an engineer, but I also have my pilot license as an instructor. I like to help people so they really can do what they are doing. Лично јас сум инженер, но исто како исто така сум и пилот и инструктор сум за пилот, за летање уствари. И исто така можам да им помогнам на луѓето да го направат тоа што го прават во однос на финансиите во фирмите. So the seminar was very practical. So the people can today morning, they can do some actions so they can better survive. Семинарот беше многу практичен, за луѓето денеска или утре можат да ги применат тие работи во својот живот практично и подобро да опстанат. Така. А колку беше посетен семинарот? Дали бевте задоволни од посетеноста? Were you satisfied with the attendees of the seminar? Yes, it was very good. But I'm ready to do a bigger scale, much for bigger people, bigger attendees. Да, беше многу добро, но сега сум подготвен за многу повеќе да држам семинар. You see, at the beginning, we first need to help people so they can get back their hope that we can do something about it. Гледате, во почетокот треба да направиме нешто, да им помогнеме на луѓето да си ја порадат надежта дека можат да сторат нешто во врска со тоа. So there is some kind of help possible. Тоа дека некаков вид на помош е возможно. Соочени сме со последици од економска криза, значи поголем дел од компаниите годинава ќе ја завршат со загуба. Какви мерки треба да се воведат за да се подобри финансиската состојба, значи на тие фирми? Yes, the most important thing that they not necessarily need to believe that this is a crisis. Првото и најважно нешто е дека тие не мора да веруваат дека воопшто кризата постои. And the next thing we educate them to increase their exchange with their clients. Наредното нешто што го правиме е ги образуваме како да зголемат својата размена со своите клиенти. And more exchange, more they can survive, more they can increase their income. Колку повеќе има размена со клиентите, толку повеќе тие можат да опстанат и да го зголемат својот приход. And many of companies who has reserve, they can survive for longer time. И многу од компаниите кои што имаат резерви, тие можат да опстанат за подолго време. And the history shows that all crises ended somehow. А историјата ни покажува дека сите кризи некако завршиле. So in this crisis will end. Так, исто така и оваа криза ќе заврши некако. Како треба да се однесуваат компаниите, значи во време на криза, кога нивните производи не се трошат, а сепак вработените се ги бараат своите плати? How should the companies act when in time of crisis their products do not sell and the employees want them to sell? Yes, when they have a problem with sales, first of all, if they apply better people and they educate people, кога тие компании имаат проблем со продажбата и ако вработат подобри луѓе и ги подобро ги обучат on practical things, за практични нешта, then they not necessarily sell less. Тогаш тие не мора да значи дека ќе продаваат помалку. But also they can add additional services to what they are doing. Но тие компании исто така можат да додат и дополнителни услуги на она што дотогаш го правеле. So the main thing that they don't agree that they will have lots of loss. И всушност главното нешто е тие да не се согласуваат дека ќе имаат големи загуби. Так. А дали намалувањето на трошоците во една фирма е единствено решение и за намалување на работниот кадар? Is the cost lowering the only solution in one company? No, unfortunately in many cases we have seen that people were sent away from the company. Не, нажалост во многу случаи
Сме биле сведоци дека многу луѓе биле отпуштени од некоја компанија. But as we are teaching in our organizations, Но како што учиме ние во нашите организации, there is a triangle постои еден триаголник where we put up the people, каде што ставаме на горниот дел луѓе, the people delivering service, тие луѓе потоа испорачуваат услуги, Така. and then party will come. и на крајот парите ќе дојдат. Now, if you take away people, Значи, ако ги тргнете луѓето од Нема тој пари. who триаголник, will deliver the service? кој ќе испорача услугата And you will Нема have пари. no more money. и нема пари, да. Што најмногу би можело да им помогне на предпријатијата за да се зголемат нивните приходи? What could most help the companies to increase their income? So, I want to say you that the role of media, the television, for example, this television, is absolutely very important. Сакам да кажам дека улогата на медиумите, на телевизиите, особено на ова, е многу важна. Така. If the company owners, they are listening the whole day bad things, Ако собствениците на компании цел ден слушаат лоши работи, they will have a low income. тие тогаш ќе имаат низок приход. Па и ајде да кажеме ние сега некоја убава работа, значи за да можат компаниите да не слушаат лоши работи. So now let's say some nice things so that companies will not hear any more bad things. Yes, that's very good. to je Then, of course, the most important factor, what I think, is to educate people. И се разбира, најважниот фактор, кој што јас мислам дека е најважен, And I'm not saying only the university to go higher education, but also in a practical thing in the daily life. значи тоа е да се едуцираат луѓето, да се образуваат и не мислам само во универзитети, туку и на практична основа. For example, we say that the cleanliness of the spaces of any shop Например, ние велиме дека чистотијата на било кој простор, било која продавница, can increase 5 times the income. може до 5 пати да го зголеми приходот. Така. Што најмногу би можело да ги мотивира вработените за да придонесат во зголемување на приходите во фирмата? What could most motivate the employees to increase the income in the company? So the most influencing thing on income is that the internal demand of the person increased. Значи нештото што највеќе влијае на приходот е тоа внатрешното побарување на човекот, на луѓето да се зголеми. Because if he's a dream, he has a plan he wants to achieve, Значи, he ако- will work hard on that. Значи ако тој има сон, има некој план што сака да го постигнат, луѓето ќе работат напорно за да го остварат тоа. Now we need to help them to have these dreams, to have these plans, Сега ние треба да им помогнеме на луѓето да ги имаат овие соништа, да ги имаат овие планови, and then give them tools also to really do it, not just dreaming. но исто така да им дадеме алатки да ги остварат, не само да сонуваат. Така. На кои трошоци компаниите би требало да кратат, а во што би требало повеќе да вложуваат еве за да бидат успешни? So the first thing what they need to invest is the training, Првото нешто во кое што треба да инвестирате to е have the обуката. practical knowledge about life, about the work. За да го This is имаат, a Macedonian book we released on that. за да имаат практично знаење за животот и за работата што ја прават. Тоа е And of course, македонска книга. cut the expenses which are not needed. И се разбира, исклучете ги трошоците кои не се потребни. Така. Што има во оваа книга? Што можат граѓаните значи да видат во оваа книга, бидејќи господинот спомена дека има нешто, значи конкретно поврзано со ова прашање? No. For example, there is certain rules how somebody can find a job. Например, постојат одредени правила како некој може да најде работа. A whole chapter is about that. Цело поглавје во врска со тоа. And then how to turn the hard work into the game. И понатаму како да претворите напорната работа во игра. And also, it's very important how to handle exhausting on the workplace. И што е многу важно, како да се справите со исцрпеноста на работното место. So I think it's very practical use. Мислам дека има многу практична пример. Каде би можеле луѓето, значи граѓаните да ја најдат оваа книга доколку сакаат, значи нели да се запознаат со работите кои се во неа? Where could the citizen find this Oh, book? I think in the bookshops. which they want. That is a bookshops. Мислам дека Секаде. во книжарите може да се најде. Во библиотеките и некои In книжари. bibliothèque. Така. Според вас што спаѓа во непродуктивни трошоци за една фирма? What, according to you, comes
Yeah. There is many. I can list them, but what I definitely I would not cut is the training of people. Постојат многу работи, можам да ги наведам, но дефинитивно оно што не би го отфрлил е обуката на вработените. That's I never. But expenses which are really not contributing to the income, I will not cut. Но трошоците кои што придонесуваат за приходот исто така не би ги скратил. For example, is very important that the promotion, the reklamu, you cannot cut in this time. Например, многу е битно промоцијата, рекламата во таков момент не смеете да намалите и скратите. Because maybe the market is 5% less because of the crisis. Затоа што можеби пазарот се намалил за 5% поради кризата. But who is promoting, he can have more shares from that јаблоко. Но оној што промовира може да добие поголем дел од тоа јаболко. Така. Колку неолојалната конкуренција, односно пиратеријата, фалсификатот и таквите работи, значи може да влијаат врз намалување на приходи на поголемите компании? It is very good question. Тоа е многу добро прашање. But as the television is doing exchange with their people who are seeing the television. Но исто како што телевизијата прави размена со луѓето кои што ја гледаат. And there is certain result when somebody looking a good program, he's smiling and he's happy. И постои одреден резултат, така кога некој гледа убава програма, се смее и среќен. So there are organizations which need to do their job, and the final result there is no piracy, no unloyal competition. Така да постојат организации што кога ќе се направат својата работа, кога ќе се ја завршат, нема да постои веќе пиратерија и нелегални копии и слично. И би се навратила јас на самиот крај повторно на првото прашање, значи кога можеме да очекуваме повторно семинар во Скопје, значи за обука за финансиеве, тоа што го спомена господинот? We're talking about that, but I think in the next future we can have the next one. Разговараме за тоа, во тек се преговорите, но во блиска иднина за неколку недели би можело да направиме. Така, дали ќе остане само во Скопје или ќе се одржуваат семинари во другите градови во нашата држава? We don't plan yet because the WISE is basically responsible for 12 countries in Central Eastern Europe. Се уште не планираме во другите градови, затоа што WISE како организација е одговорна за 12 земји во Централна и Источна Европа. So I'm right now on way to Sofia. Сега сум на пат до Софија. But as like very much Skopje. Но јас многу сакам I will come Скопје. back. Ќе се вратам, сигурно. Така. Јас многу ви благодарам што бевте денеска наши гости и што успеавме значи на гледачите да им кажеме некои работи конкретно значи за приходите за предпријатието кои верувам дека нели така многу ги интересираат, а и за вчерашниот семинар, значи што поточно се случуваше. И за сосема за крај уште ќе ве прашам кој се може да доаѓа на тој семинар? Anybody who has a company and wants to improve honestly the operation. Секој, било кој што има некаква компанија и сака честно да си ги зголеми своите продукти. Така, како можат да дознаат за семинарот? I'm sure we will find a way. Probably you can help in the promotion. I'm happy to do it. Сигурно сум дека ќе најдеме начин. Најверојатно вие исто така ќе можете да помогнете во промоцијата. I think it's so important to do it that I'm ready to do in DVD. Мислам дека е толку важно да се направи што подготвен сум да направам DVD од тоа да снимаме. So lots of people they have this basic data. Така да многу од луѓето ќе можат да го имаат овој основен податок. Because the country is add up with the organization, with the companies. The country result is coming from the result of the companies. Затоа што како ќе и оди на земјата зависи од тоа како му оди на компаниите. Колку на нив им оди добро, толку и земјата ќе просперира. Да. Јас уште еднаш ќе ви се заблагодарам за денешното учество во нашата емисија. Се надам дека и со вториот семинар и со наредните значи информации и активности ќе бидете и повторно наши гости. Thank you again and I hope that with the next seminar you will be their guest again. Yes, hvala lepo. Така, ви благодарам уште еднаш. Благодарам.